Македонија започнува да ги троши 70 милиони евра, европски пари за третиот дел од железничката пруга на коридорот 8, а Бугарија почнува да црта проект. Двете страни си подадоа рак, а пред милиумите ветија дека во 2023 година, преку тунелот кој ќе се гради наредната година кај граничниот премин Девебаер, ќе се финализира коридорот 8. Тунелот ќе биде 2383 метра. Од тоа околу половина е во македонска страна, другата половина е во бугарска страна. Значи, ќе има вкупно 22 тунела, делот само открива Паланка до граница, ќе има 52 мостови, некои помали, некои поголеми. Теренот е таков, нели тежок терен, и затоа вредноста на проектот е повисока од другите дела. Од наша страна веќе е стартирано. Од нашата страна веќе е почнат избор за фирма проектант. Благодарение на соработката меѓу двете земји и соработката меѓу двете компании, правиме напори 2023 година да имаме готова железничка врска меѓу двете земји, финализирана со изградбата на тунелот кај Девебаер, и кон крајот на 2023 да се поздравиме на средина од тунелот и да го пуштиме првиот воз. Од Белјаковце до границата со Бугарија, за 23 километри вкупно ќе се потрошат 360 милиони евра. За да може да се стаса од Скопје до Бугарија со пруга, Македонија работи на уште две делници. Иако беа обезбедени 142 милиони евра за Куманово-Белјаковци уште пред 3 години, изградбата заглави во безброј проблеми. Стотици тужби заради несоодветна експроприација на земјиште, МЖ инфраструктура ги влече по судовите. Грешки во проектот, второ, проблем во експроприацијата, кој на жалост почна на погрешен начин да се реализира, а за проблемот за експроприација ние као фирма не бевме надлежни. Као трета се појавија археолошки наоѓалишта кои многу инфлуенцира во, да кажеме, во ова каснување, зашто не можеше да се работи со години додека се прави конзервација. Асан е уверен дека овој коридор ќе ги привлече компаниите да го користат железничкиот транспорт од Турција до Албанија, од Црното море до Јадранското, а капацитетот ќе биде и до 20 композиции дневно. Со овој коридор македонски железници транспорт пак имаат поголем обем на работа и помалку финансиски проблеми, иако според Асани потребна е и либерализација на железничкиот транспорт.